Станари на Државниот дом за стари лица во Аеродром плаќаат огромни сметки за парно. 2200 денари за овие 16 квадрати. Омбудсманот излезе во вонреден надзор. Сега од тука сакаме да отидеме до Balkan Energy Group, да поразговараме со одговорно лице. Колку ќе бидете трпеливи во овие преговори? Две недели чекаме. Ако не, барањето на колегите е повторно да има затварање и запирање. Матичните лекари не отстапуваат од барањата. Бараме квота на застапеноста на лицата со попреченост во сите структури на изборните органи, но и на листите за кандидати, за пратеници, претседатели на државата, советници. За оваа иницијатива од невладиниот сектор прашавме што мислат политичките партии. Куќата на Европа во Крива Паланка во петокот го прослави првиот роден ден. Corridor 8. It's a very important strategic project.